Снегот кој во вторникот падна на Пониква ги израдува љубителите на зимските спортови. Сопствениците на угостителските објекти на Пониква се задоволни од присуството на снегот. Притоа оптимистички очекуваат дека за викендот, како што најавуваат и метеоролозите, да падне снег и конечно Пониква да добие лик на вистинска снежна убавица. Жално, сезоната немаше снег. Имавме доста посетители од школите, од скопските училишта, па и ширум Македонија, но децата поминаа зимски распуст без снег. Е, сега со првата најава на снего, еве и вчера заврна снег, веќе има најава на посетители нови за сместување во нашите капацитети. Па ширум цела Македонија, претежно, добро, источниот дел. Берово, Делчево, и од Кочани, Штип, Скопје, Радовиш, Струмица, веќе со рекламите се повеќе и повеќе имаме посетители. Тоа е развој за Пониква, голем развој. Да не застане само на тоа, да продолжи и натаму. Добро е и за општината. Чистиот воздух и убавата зимска атмосфера и овој викенд се очекува да примеме и повеќе туристи, да ја посетат Пониква и да се одморат од секојдневните обврски.